Благодарам на одговорот министре. Значи, само на кратко, околу тие средби што ги имавте со представниците на студентите, у суштина тоа не беа средби со представници на студентите, тоа беа во најголем дел средби со представници на партиските подмладоци на партиите, кои што беа таму као студенти. Ги спомнавте стипендиите, едно од барањата е да си занечат стипендиите. Власта докажала, покажала, е па ајде вака, ако докажала, покажала, значи да го погледнеме новиот предлог буџет. Во новиот предлог буџет, значи имате кратење на буџетот на образование и наука, и тоа на образование за 100 милиони денари, на наука е буквално на пола. Конкретно, изградба и реконструкција на студентски домови, значи од 25 милиони денари се крати на 17 милиони денари 200, и за студентски стандард од 1.149.000.000 денари на 968 милиони денари. Значи, каде ние тука, исто кратите и за енергетска ефикасност, себе морам да кажам, значи, каде вие тука планирате, работите, нели, ке има повеќе, у суштина не можете на вакво енормно кратење, на вакво историско кратење на буџетот на Министерството да зборуваме за било каква, за било како подобрување на студентскиот стандард, тоа остануваат само празни зборови, а не сум задоволен одговорот и немам дополнително прашање.